Имаме и лауреати кои што гран прито го понесува еднаш, некои два пати. Што значи дека квалитетот нивни превладуваше во изминатите изданија, но во последните години се наметна и квалитетот на македонските и филмови. Благодарение на овој фестивал, квалитетот на македонските филмови далеку се подобри со тоа што и на вистина нашите филмови од Република Македонија на светскиот фестивал на Уника добивале високи признанија на токму на тој фестивал.